Branislav Марковски и Илија Дојчиновски се пензионери кои живеат во Македонски Брод. Еден нивен другар им дал на користење земја, а тие си направиле приватно пензионерско клубче во кое мераклиски си се дружат, пијуцкаат и пеат. Па овде беше една нива полна со трња, па почнавме полека да ги копаме трњето, да носиме земја со камион што е ваѓале од некој куќи, па тие земјата е историја тука, па почнавме да го рамниме теренот, трева засадивме и така. Се има овде. Компјутер со музика од YouTube. Телевизор. Веце во балтазаровски стил. Шпоретче за правење мезенце. На десетина метри е треска, која нежно шумоли и шепоти приказни. Се збират луѓе, другари, пријатели, од сите вери и нации, идат, гледаме тука телевизија, вести, фудбал. Седим, разговараме. Ке се пивне и некоја раки? Да, има, фајчаме риби тука во треска и водме и пржиме. Што има во бавчата, што се одгледува се? Све, претежно се земјоделие. Имаме пипер, имаме домати, краставици, цветиња, сончоглед, лековити, билки, чаеви и така. Добро, значи ракијата е тука, сакате да си направите мезе, си одите во бавча и вот, така? Да. Тоа е системот? Системот е тој. Природно, еколошки, нема заштита, ништо, прскано, не и така. Добро, рековте дека пензионери овдека се собираат, а пензионерки доаѓаат или? А, доаѓаат. Претежно по него покана. Вие сте шмекера? Доаѓа. За фасадава со пластични шишиња што ќе кажат? Оригинална е, нели? Си обезбедили казан за ракија, па кој сака тука си прави вино ем бренди. Бране и Илија се иницијатори на идејава за приватен пензионерски клуб, ама им се приклучиле уште десетина другари со пари, работа и енергија. Ето доказ дека во Македонијава со сплотеност може чуда да се направат. Хоби. Имате некој хоби? Па хоби, вино правење. И раки. Правите многу во годинат? Па едно, лани едно 300 литра. Се уште малци. Бранислав е приказна за себе. Тој пее, вози велосипед, моле рисува, реди плочки, трча маратони, црта, планинари и многу сака да имитира. Сега ќе го скине познатиот спортски коментатор Марко Марковиќ. Милошевиќ. Брновиќ. Чурчиќ. Милошевиќ. Поштовани слушаоци, добровече. Јављамо се из Рија са највечек стадиона света, стадион Маракана. Овде се вечера састаје бразилска и југословенска фудбалска репрезентација. Па за све оне љубители фудбала широм Југославије и они кои раде во иностранство, да саопштим состав обе репрезентације. Селектор Милјан Милјаниќ вечерас изводи следеќи состав: Олја Петровиќ, Мужини Степановиќ, Павловиќ Каталински Облак и у нападу Спасовски Владиќ, Бајевиќ, Ачимовиќ и Џајиќ. Сака да раскажува и вицеви. Доаѓат детето дома и гледат со нов фустан, на мајка му нов фустан купила. Вика, леле, мамо, што убав фустан ти купил тато, викат, за 8 март. А лалда му е многу, викат, те почитуват. Е, викат, синко, да чекав ја на него и ти нема да беше роден. Шегобиецот продолжува да се мајтапи. Ја пушев само една година, од 6 години до 7, и кога тргнав во прво далени и остав цигарите. Запознавме луѓе со бодар дух и енергија на младичи. Годините на вистина не се важни. Битно е што носиме подушиве, рече Бранислав и го јавна велосипедот, возејки си ја дневната тура од 20 на километри. Мајстори, браво! И само така до стотка!